Да се избегнат блокади во собранието и да се заборави на навиките од минатото. За законите треба да се дебатира во парламентот и да се поднесуваат амандмани, со крајна цел тие да станат подобри, вели претседателот на Македонското собрание Африм Гаши, по повод најавената блокада на опозицииските пратеници на престојната седница закажана за 10 јуни, на која ќе се представи предлог законот за правична застапеност. Овој закон ќе треба да го замени балансерот, кој пред две години беше укинат од Уставниот суд. Што се однесува до блокади, не мислам дека тоа е начин како можеме да дојдеме до поквалитетни закони, ако ни е целта да имаме квалитетни закони. Можеме да дебатираме, да амандаментираме, да предлагаме, да повикуваме, еве имаме свикана јавна дебата по овој закон, ќе ги слушнеме експертите, правниците. Ајде да го подобриме законот, не да блокираме. Не мислам дека е тоа начинот, но сепак не можеме да останеме, како да кажам, имуни на навиките од минатото, можеби уште ќе ни треба уште повеќе време за зголемување на политичката култура. Јас ги повикувам сите пратеници да работиме заедно за подобри закони. Спикерот го презентираше отчетот на тоа што законодавниот дом го има сработено во изминатите две години, посочувајќи дека со помал број на седници донесени се поголем број на закони, со што е подобрена ефикасноста на оваа институција. Се разбира, две години не се доволни за да се исполнат сите цели. Пред нас има уште многу работа, уште многу реформи што треба да се продлабочат и уште многу очекувања на граѓани што треба да се исполнат. Но цврсто верувам дека поставивме стабилни темели врз кои можеме да продолжиме да градиме. Во ова двегодишно патување уште појасно разбрав дека институциите не можат да бидат зајакнати од поединец. Според официјалниот извештај, во овој двегодишен период биле одржани вкупно 196 пленарни седници, усвоени се 710 акти, а реализирани се 29 седници посветени на пратенички прашања, од кои 16 редовни. На меѓународен план, собранието забележало 212 билатерални и 48 мултилатерални активности.